Значи, ни следува нов повик во Националната агенција за стратешки партнерство. За стратешки партнерства тоа се во повеќе полиња, во делот на високо образование, во делот на стручно образование, во делот на образование за возрастни и во делот на млади, така да ги потикнуваме сите потенцијални корисници. Рокот е 21 март, сега до 12 часот локално време, значи да аплицираат, бидејќи во теке рокот за аплицирање, доколку имаат некакви одредени прашања, Националната агенција секогаш и во секое време стои на располагање за нашите потенцијални корисници за да можат да се разјаснат некои дилеми кои што во моментот не им се јасни во за било кое поле во делот на стратешки партнерства. Колку пари се на располагање? Зависи во кое поле, во секое поле по 450.000 евро отприлика. Најнапред сакам да се заблагодарам на координаторот на проектот, Универзитетот Гоце Делчев во Штип, што ни овозможи како координатори, односно како национална агенција, да присуствуваме на завршната конференција која што се одржува овдека во Охрид по повод завршување на проектот, со кој што имавме одлична соработка, морам да признаам, во текот на повеќе од 2 години комуникација и соработка. Исто така, многу ми е драго што сме овдека како представници од причина што ова е еден од проектите кои што ги има доделена Национална агенција, кој што има многу добра соработка, исто така и добри аутпути со тоа што се зајакнува туризмот, да кажам, соработката од туризмот. Исто така, сакам да се заблагодарам и на партнерите, многу ни е драго што имаме партнери од регионот, од Бугарија, Грција и Хрватска. Со тоа се зајакнува и регионалната соработка во областта на високото образование. Прије него што уопче кажем нешто о самом проекту, партнерство као такво, односно однос измеѓу институција и партнера е било едно красно искуство. А што се тиче важности проекта за Велеучилиште и за Хрватску, мора нагласити да е стварно јако битно што се заправо одмичемо од саме теорије, а примичемо се пракси. Значи, ономе што е битно у данашњем туризму. И због тога су та два аутпута, односно резултата, произашла из самога проекта, врло важна, јер студентима омогућују заправо оно што им је потребно, да они једног дана кад изађу на тржиште рада, да знају радити, а не да знају теорију. И то је заправо највећи бенефит цијелог проекта, јер и у Хрватској исто тако недостаје, наравно, кадра који би могао одмах почети радити у туризму. За разлика од други земји во региону, Хрватска остварува огромен профит од туризма. Кој е рецептот за привлекување толка број туристи? Па рецепт е заправо чак природне лепоте постоје свугде. Значи, у било кој земји да дојдете, најдете прекрасне знаменитости, културне, повјесне споменике. Меѓутим, оно што чини разлику су луѓи. Дакле, тај некакав луѓски фактор кој вас заправо привлачи да ту земљу дестинацију посетите поново. И баш зато треба улагати у студента кој ќе једног дана, значи, бити први сусрет туриста са неком земљом. Аз се казвам Бистра Василева, доцент по маркетинг и представлявам Университет професор доктор Асен Златаров от град Бургас. На Черноморето се намира този университет, както и Икономически университет Варна, отново на Черноморието. Искам да изразя благодарност на партньорите на проекта, защото проблемите, по които работихме, са сходни и за България, и за Хрватска, и за Македония, с квалифицираните кадри в туризма, особено на по-ниско ниво. Каква е състојбата во този поглед? Да, во целиот регион? На стручността и гастрономијата за развој на туризма? Изключително важни са и в момента имаме в България проблеми, дори внасяме работна ръка от Украина и Молдова, тъй като няма кой да извършва тези дейности. Защото в двата университета има и колеж по туризъм и миналата година имаше проблеми с държавната поръчка за нашите студенти. Браншът се надигна срещу намаляването на поръчката и увеличиха, почти удвоиха поръчката за студенти в тази област, защото всяка година нашите туристически фирми се сблъскват с този проблем, особено в началото на летния сезон. И смятам, че подобен тип партниране е много важно, защото по този начин изравняваме уменията и квалификацията на студентите и те могат да работят независимо къде се намират. И тъй като има различия в сезонната активност, биха могли спокойно чрез мобилност да покриват подобни липси в отделните сезони, било то зимен, летен или в крилата на сезона.
ова е регионален проблем. Значи, што во вас треба да се направи? Дали може би треба да делувате регионално? Според мен би требвало, както каза и Васко, да се вземат някакви решения на национално и на регионално, дори на европейско равнище, защото този проблем ще се задълбочава с увеличаване на мобилността на туристите и възможностите им те да правят своя избор. Не толкова локацията е важна, важни са личните отношения. И когато човек дойде, например, това много ми харесва в нашето партньорство, че има лично отношение, много добре се сработихме и това се запомня. И това дава възможност за следващи проекти. Така че според мен, когато хората пътуват, важно е да усетят личното отношение, за да се върнат пак. Това може да стане именно със съвместните дейности, не само на една държава, а на браншовете, които могат да се обединят и професионалистите да наложат това, което би трябвало държавата да направи. My name is Fotis Kilipiris. I'm professor from the Tourism and Hospitality Management at Alexander Technological Educational Institute of Thessaloniki. We are partner in this project. Our purpose was to improve cooperation among tourism universities in the Balkan region, and we are very happy because we fulfilled this project with very satisfactory results. We had the chance to meet and exchange ideas about gastronomy. Gastronomy is something that is very common and very important for this part of European region. And also we produced some educational material regarding hospitality software for students. Our purpose is to expand this cooperation in the future. So actually now we are working to create a bridge from this Erasmus Plus FET project to a new FET project that will give us the chance to strengthen our cooperation. Because we have as a region a common destiny, so I think universities and especially tourism is a sector that can improve cooperation among the countries in the Southeastern Europe. Do we have a similar kitchen, Macedonia and Greece? Do we have the same foods? Severna Macedonia. Yes, we have, of course. We are neighbors, so like Bulgaria too, Albania. So it's pretty common to find some common gastronomy elements, and this is very important. Gastronomy in the region is something that unites us, so we must improve this sector. And we are very, very happy because we see that you also, as a country, you give a very, very important emphasis on gastronomy, because gastronomy doesn't have only to do with eating, but also to socialize with people, to share common ideas, things, etc. So we're very, very happy anytime you are here. В Охрид сме, за да го представим резултатът от съвкупния труд, който университетът Гоце Делчев го вложи заедно със своите четири останати партнери в целокупният проект, насловен како Shaping the Future Education and Tourism. В изминатите 30 месеци се обидовме да ги обединиме потребите на стопанствениците, които работят в областта на туризмот, а след това да го вклопим во една алатка, во три алатки, кои што ќе придонесат да се подигнат значително капацитетите на студентите, а се разбира на професорите да ни створат можности активно да го следат процесот на восприемање на знаењето кај студентите. Потребата од овој проект се наметна од истражувањето кое што универзитетот го спроведе пред околу 4 години, при што беше јасно укажано дека на стопанствениците им недостасуваат обучена и стручна работна сила, која што веднаш ќе биде спремна се вклучи во процесот на трудот, без при тоа да троши време и средства за дополнителни обуки. Од овој проект во изминатите 30 месеци потрошени скоро 190 000 евра, беа изработени 8 работилници, на кои што присуствува вкупно 16 лица, додека во процесот на истражувањето за националните менија на македонска страна учествува некаде околу 100 студенти. Задоволство ми да истакнем и соработката која што имавме со Националната агенција за Erasmus мобилност и образовни програми на Република Македонија, за целата поддршка која што ни напружи за време трајањето на проектот и се разбира дека продолжуваме понатаму, продолжението на новиот проект е веќе спремно и зачекуваме само да го поднесеме, да биде поднесено понатаму.
Тоа значи дека учениците во школи немаат доволно практична настава и обученост, не продуцира доволно кадри квалитетни школиве, па затоа мора нови начин да се дообучуваат. А тоа значи дека се обидуваме на да го подигнеме постоечкото ниво, не дека го нема, меѓутоа го подигнуваме постоечкото ниво. Ќе се сложиме сите дека процесите на дигитализација на услугите во секој сектор, вклучително и во туризмот, навлегува силно и оттуку академијата не може да стои настрана да не делува со тоа што ќе биде нем посматрач. Со алатките кои што ги изработуваме, практично и помагаме на студентите да се стекнат со потребните знаења и умеења како да ги користат тие алатки во престојниот период кој што доаѓа за сите нас. Дали Македонија има стручен кадар? Апсолутно. Има стручен кадар, доказ за тоа се нашите студенти кои што од факултет за туризам и бизнес логистика заминуваат на летна пракса и во Германија, и во Шпанија, во Бугарија исто така. Тоа само говори дека нашите студенти се спремни да бидат вклучени во пазарот на труд. Дали остануваат тука пошто голем дел се иселуваат и заминуваат? Да платите. Ќе се сложам со вас, меѓутоа сте сите студенти кои што заминале од нашиот универзитет се вратени назад. Така да верувам дека тој тренд ќе продолжи понатаму. Ама таму е обврзувачки. Претпоставувам оде таму и со обврзка се вратат. Се разбира, меѓутоа реализацијата на трудот се покажува откако ќе заврши академското образование секој студент. Нашите студенти лесно наоѓаат работа, се барани на пазарот на трудот и со гордост истакнувам дека внимаваме многу на подигнување капацитетот да бидат вклучени во пазарот на трудот веднаш што им завршат академската кариера. Евака, по вас утре да напред држава за тие кои ќе завршат како готови кадри, значи да останат во држава што видите, а не да заминат надор, на пример Малта имат премногу, најчесто во гостителство работат. Што треба да направи државата? Државата треба само да го регулира пазарот на трудот. Тоа е нејзина задача. Друга задача таа нема. Треба да води строга сметка дали почитувањето на работното време кај вработените се води како што треба, дали објектите се раководат како што треба и во изминатиот период, колку што можеме да забележиме, немаме поголеми забелешки на категориите на угостителски објекти кои што ги има Република Македонија. Дека е тоа во ред, говори и фактот дека бројот на туристи во Македонија расте, што не би било случај доколку не е таква состојбата. И платата, предпоставам. Платата се разбира, тоа е стопански елемент кој што не може да диктира државата, бидејќи социализмот го напуштен 1991 година, согласно обртот или кој што го бележат стопанските субјекти, верувам дека со намалувањето на бројот на население кој што во Македонија бележи надворжен тренд, ќе се зголемува и платата, бидејќи ако немате работна сила, единствен начин да ја задржите ќе биде зголемувањето на платата. Дали Македонија може да поврзе со нашата македонска традиционална кујна во споредба со останатите, вметнувајќи постојани новини кои што секако се бараат на пазарот? Ќе дозволите да истакнам само еден момент. Наместо да се обидуваме да се изолираме од другите и да ги привлекуваме кон себе, моментално тренд во светот е да се вклопат различностите. Оттука Македонија мора да стане составен дел на севкупна регионална понуда. Ако тоа успее да го направи, има што да понуди. Доказ за тоа се денешните 15 јадења кои што ќе бидат демонстрирани во кујната на хотелот Силекс во Охрид, на кој што користа може да им благодарам на прекрасна соработка која што имавме во текот на спроведување на проектот. Гастрономскиот туризам е еден од прасите кои што зазема се поголема сила и бројот на туристи кои што при посетите на државите бележат ноќевања е во значителна мера поддржан од истражувањата за националната кујна. Скоро 80% од кои што заминале во странство на годишен одмор, според податоците на Светската туристичка организација, укажуваат на тоа дека одат и да ги истражат гастрономските специјалитети на државата во која што гостуваат.